Во просториите на салата на Советот на општина Кочани денеска се одржа презентација на која беа промовирани идните ромски медијатори преку програмата на Ромет. Презентацијата ја изврши дипломиран правник од ромска националност Јалчин Неџипов, кој според статистичките податоци ја објасни ситуацијата на вработеноста на ромите во последните години. Значи, мисијата е дефинирана во Страсбуршката декларација, усвоена октомври 2010 година, на состанок на високо ниво на ромите, претставници на земјите членки. Значи, Советот на Европа треба да спроведе европска програма за обука на ромски медијатори. И во оваа програма сме ние од Кочани, како дел од програмата, шест медијатори кои ќе имаме задача да бидеме посредници помеѓу институциите и помеѓу заедницата. Денес, значи, ќе имаме задача и се поканети заедницата и институциите, ние како медијатори да објасниме нашата задача, односно кои мерки ќе ги преземеме, за да ја олесниме работата и на институциите и на заедницата. Значи, да ги има, вработени ги има во помал број, се надеваме дека ќе се зголеми, значи со оваа програма се надеваме тие медијатори ќе се вработат во институциите и со самото вработување во институциите веќе ќе имаат, заедницата ќе има полесен пристап до институциите. За целта на идните ромски медијатори еве што ни изјави Шенџабил Рамаданов, кој активно е вклучен во овој проект. Медијацијата, односно посредувањето, е една од мерките која што се применува низ цела Европа за да се справи со нееднаквоста кои се соочуваат во однос на пристапот на вработувањето, здравствените услуги и квалитетното образование. Улогата на медијаторите е да воспостават однос на доверба и отворена комуникација со претставниците на двете страни, за да ја олеснат или зајакнат комуникацијата и односите помеѓу ромските заедница и јавните установи. Еден од позначајните цели на овој проект е да се даде поддршка на работата на медијаторите преку обезбедување на алатки за планирање и спроведување на нивните активности кои поттикнуваат демократско учество, генерирајќи зајакнување на ромските заедници и зголемување на одговорноста на јавните институции. На презентацијата присуствуваа претставниците од јавните институции од општината, како и граѓани од ромската